како да ја живееме се уште можеби оваа реалност по 2 години, инаку сега пред да влеземе во студио морам да споменам дека се познаваме толку години, меѓутоа тоа е прво наше телевизиско интервју и ми е драго што можеме да бидеме сведоци на чистата човечка еволуција како битија. Конкретно јас од оваа страна, тој од таа страна, меѓутоа секој пат да бидеме тука кога има нешто значено во животот. Макар што секој миг на некој начин е нели славење на некоја наша посебна епоха, меѓутоа многу ми е драго што оваа година ја започнуваме со еден од моите најдраги пријатели уметници кај нас. Сега драго ми е што и неговата уметност почиња да се шири и таа на некој начин слободна уметност која што не треба да се гледа низ материјална секој пат нели призма и монетизација, тоа некако он успеа да си го докаже себе си, а и на луѓето кои што некако циркулираат на берлинската сцена. Ако не овде, барем во Берлин. Како и да е, Драган Божино ми е еден од моите лични пријатели, се надам дека токму со ова интервју ќе имате прилика да влезете во неговиот свет, личен универзум, ами и во неговата уметност. 5 јануари го започнуваме јас и ти заедно. Така. За оние кои што овие празнични мигови го гледаат можеби утринското шоу на Телма. Ова е всушност како една премиера на филм кој што ти го прикажа пред точно 2 години, од таму ќе почнам бидејќи се уште е горлива темата и како секоја година да ја чекаме новата премиера на загадувањето. Кај тебе секој пат тој чемеријат создава уметност и животот кога ни удира шамари, практично ти тој шамар го чувствуваш на многу на поинаква вибрација би рекол. И морам да забележам дека секој пат објектот, бруталистичкиот момент на Кензо Танге и кај пошта го користат многу уметници. Не знам дали си забележал дека последните години дури концерти и видео спотови се снимаат, има нешто во тоа место. Точно се слагам. Што создава нешто за да експресија направиш поинаква. Но истина, мене лично многу ми се свиѓаат сите бруталистички градби во Македонија, имаат некој посебна енергија, посебна визуелно изгледаат многу убаво. Искрено. Пред некој период Сара Симовска, која што архитект инаку заврши чинам дека и дипломираше во Милано, таа знае исто како тебе да каже, уметник по душа, нели архитект, ама знаеше да каже дека колку и да го негираме постоењето на бруталистичко Скопје, сакаме да го модернизираме футуристички нешто, да го направиме некој Сакајки, Дизниленд, Дубај, нели сепак тоа останува една убава јадица на времето некогаш и едно ехо од тој период. Ама како и да е, сакав овој период да го искористам за да ја представиме твојата уметност, особено ти е значена 2025 која што ја завршуваме, некако ја ставаме зад нас. И некако една нова табула раса имам чувство дека ти се доживеа со твоето присуство на берлинската сцена. Не сум го посетил, повеќе ги сакам тие баварски мали и убави места кои што нели ги најчесто ги посетуваме со божикните маркети. За Берлин вистина вела дека е спој на неверојатен диверзитет и затоа велат европскиот Њујорк. Ја го нарекувам спој на се во Берлин, буквално може да се најде се што не можеш да замислиш дека има и се што ќе замислиш дека има. Едно место е многу голем град кај што има многу култури, различни луѓе, различности, во тоа е убавината. Убавината е во различностите, затоа можеби и толку многу ме привлече да останам повеќе време и да почнам да творам и на таа сцена. Сега многу повеќе ќе збориме за Берлин, ама сакам ова видео да го искоментираме. Ова беше всушност во Europe House беше првпат представено, така? Да. Ама и во твоето родно Кавадарци беше? Се уште не. Се уште не? Да, се уште не. Во план ми е да биде, меѓутоа ќе видиме. Мора да го, мислам, тоа е некако, мислам дека сензибилизира со твоето дејство и со... За Кавадарци чувам некој си можеби проект што ми е врзан повеќе емотивно и можеби годинава ќе се деси тоа. Дај Боже, ти посакам. Слободно режија, ова нека оди ова видео. Инаку, вистина, образуван си како графички дизајнер, оформен како автор овие долги години и имаш еден од она што јас можам да кажам и како пријател од оваа страна, еден јасен и препознатлив јазик на изразување. И мислам дека повеќе од колку една деценија помина од со кафето, можеби изложбите? Да, веќе да. Од прилика. И чинам дека секој пат истражуваш како материјалот е да носи приказна, а процесот вистинска смисла. И вистина, ако некој пат од талогот на кафето или во случајот од PM10 честичките, на некој вистина му е можеби на некој начин чемеријат, во случајот, нели, ајде па ќе кажам, талогот или кафето е утрински ритуал, ти сепак тој остаток и талог го користиш во уметност. За тоа дека имаше неверојатна експанзија и
дисперзија на твојата уметност во други делови од светот со кафето, ова се случи истото со PM10 честичките. За оние кои што не знаат, малку да им ја доближиме приказната за уметноста, која што првпат примерно беше прикажана 2023. Да, приказната асфиксија практично се случи преку мој пријател, односно негов пријател кој што не се споја енергиите и сакавме да создадеме нешто што ќе биде единствено и нешто што ќе остави длабока порака и ќе направи некакви промени. Тоа е Ивица Поцков, кој е всушност иноваторот на самиот прочистувач за воздух кој е поставен во општина Центар. Во овој момент го поздравувам. Се уште постои прочистувач? Да, се уште постои, дислоциран од таа локација, меѓутоа се уште е во Центар. Приказната сакавме да биде многу длабока. Ризикот беше доста голем поради тоа што самиот материјал е доста токсичен. Меѓутоа бевме заштитени и мислам дека материјалот вериш од PM10 частичките, да. Тоа е процес каде што самиот прочистувач на воздух има внатре филтри поставено, од тие филтри тоа е практично прав. Тој прав го вадевме и од тој прав правев на крајот уметнички дела. И колку излезе, да речеме, Па излезе многу материјал, меѓутоа мене не ми требаше толку многу кај што за да ги завршам сликите, меѓутоа морам да бидам искрен дека самиот тој цел процес беше за мене доста застрашувачки поради моментот што знам колку е штетно и во еден момент додека ги правев самите слики имав панични напади, имав гушење, ама мислам дека повеќе ми беше тоа на психичка база, бидејќи знаев колку е штетно. Меѓутоа, фала му на Бог, нели ништо не се деси после тоа, бидејќи бев заштитен. Исто е важен момент беше дека самите тие PM10 честички беа заробени во сликата, ја ги нареков заробени, бидејќи со таа глазура што се правеше и таа смеса, се прецврстува за платното и не им дозволува да отпуштаат штетни материи повеќе. Што значи асфиксија инаку? Асфиксија е момент на телото кога не добива кислород. Да. Гледавме да биде самото име, да. Точно детектирано што треба. Баш не добиваме кислород, за жал. Инаку мора да признам дека во тој период сериозно доби многу аплауз. Веројатно поради сериозно ни создава чемер целата состојба и кога ќе започна да речам ноември, декември, овие нели календарски периоди, денови. Не знам, во целата таа можеби густа маса на се, наоѓаме сите ние некаква убава позитивна нишка. Во случајот па нека и уметност. Europe House тогаш беше првпат представена всушност и оваа приказна. Не знам, се продадоа брзо делата кои што ги има продадено, меѓутоа изложбата се уште е во процес, се уште трае, се уште треба да биде, следно ќе биде претпоставувано во Велес. Така да ќе патувачка си доби нишка целата приказна. Да, тоа сум многу среќен што пораката може да се расшири доста многу, па ќе видиме. Нека си го направи своето. Си правиш уште од овие сликај? Моментално не. Да. Како да, ако некој сака пример да нараче, се конкретно да речеме, од ваква слика од тебе направена? Па искрено не ми е поентата на оваа изложба, не ми е поентата да заработам од неа, поентата ми е да пренесам гласна порака, така да можеби во иднина ќе биде, меѓутоа моментално додека самата изложба патува не сакам ниту да продавам, ниту да примам нарачки. Јасно. Може би дека и знаеш дека приказната е таква со загаденоста, па како и да е. Секој па знам дека твојот процес е многу слоевит и бавен и трпелив, ама во време кога се околу нас некако бара брзина и невидливост, дали бавноста за тебе е форма на отпор? Па искрено не знам, али е многу интересен процес поради тоа што истражуваш нешто непознато. И можеби поради тоа што е непознато е и бавно, а некако кога ги спојам тие две работи, целото тоа излегува многу интересно приказно за мене. Ама се уште си без брзање во процесот? Нема брзање, да. Мислам дека се ќе си дојде во право време и дека колку и да брзаме некогаш некои работи ќе ни се десат сопки со цел да си дојдат у право време. Како е? И се знаеш како во свет кога уметноста често се мери преку пазар видливост, што си го зборевме јас и ти зад камери, како го чуваш тој да речеме внатрешен мир и компас
кој што секој од нас го има некако, нели, за тоа што е доволно зрело да го изнесеш пред публика? Како го чувам, не го чувам, го давам. Несебично. Да, го давам искрено, поради тоа што сметам дека имам многу да дадам и жално е да го чувам само за себе или за дома, што би рекол, да. Да, инаку кога ми сподели некои биографски моменти, нели баш иако те познам, сепак нели убаво ми беше да се посетам, единствен си во светот кој што го направи овој пример, да речеме, со уметност со PM10 честички, ако не грешам. Да. А и со кафе, ако не грешам, и тоа е некако раритет, со можеби куриозитет. Да, се уште нема видено уметник во светот кој што прави со талок од кафе. Постојат уметници што прават со кафе, со бојата на кафето и се. Ама не и со талогот. Да, со талогот немам сретното. Со PM10 честички сум 100% сигурен дека немам. Меѓутоа ја би сакал не дај Боже нели да има загадување, меѓутоа додека има би сакал уште повеќе уметници да има што ќе пренесат уште погласна порака. Не мора да се тоа слики или може да бидат инспирирани од самиот процес. Како не? Да. Во моментот ги гледаме, ова е претпоставам дека берлинската Ова е сцена. Берлин, да. Не знам дали режи имаме глас или звук, можеби ако не ви е проблем, сакам така да ја донесеме магијата на видеото. Така. Всушност, иако се познаваме јас и ти долги години, не треба некој пат, нели, не знам, секојдневно да се гледаме, да знаеме дека се чувствуваме тука сме, меѓутоа, кога ги забележа видеата, сватив дека си направил нова табула раса во животот. Да. Инаку, говорејќи за слободната уметност или free art, во Берлин тоа е практично на секој чекор агол, во било која улица сокаче, ова се случува. Што може да се забележи на видеото, ова ми е првото видео од овој проект. Да. Овде еве горе има луѓе што си живеат практично во станот и си пушта, си одлучил денот да го разубави на други луѓе, си пушта музика. Горе, да. И баш еден убав ден беше ова и како за старт на самиот проект за мене беше навистина убав знак и многу интересно излезе цело. Многу ти се радам. Сериозно, како испадна ситуацијата, бидејќи јас и ти често знаевме да кажеме дека некој пат сакаме да излеземе од Скопје, така и во приватни разговори. И кај тебе тоа што видам јас трпеливо, а видливо, тоа се случи и со Берлин. Искрено се изненадив дека, тоест не, јас би рекол дека не се изненадив за локацијата, се изненадив дека можеби годинава си го направил истото тоа. Меѓутоа Берлин вика дека колку и да имаш можеби некакви рамки, стеги, чекорењето по улиците веднаш ти ги трга тие, да речеме. Тргаат се, слагам. Стигни. Буквално Берлин, за прв пат во Берлин отидов, мислам дека во 2013 година, каде што во 2014 работев на еден проект со германската влада. Некако тогаш запознав доста многу пријатели и навистина направив една толку убава конекција со градот, кај што ден денес се повеќе се појачува и навистина вреди да се вложи во тој град и самиот фидбек е многу голем. Тоа е лесно беше да пуштиш корени? Па не би рекол дека е тешко, да. Со голема желба само и чиста мислам дека буквално било каде може. Сега, не сум го посетил, а многу ќе кажа дека неверојатен контраст на различности, да, ама и многу контрадикторен. Од една страна го гледате Берлин како многу урбан, чист, интересен, видлив, а од друга страна го имате помалку и мрачен, валкан. Веројатно тој контраст па прави... Значи, ја викам, луѓето гледаат тоа што сакаат да го видат. За мене, пример, Берлин ги има буквално и сите бои и сите темнини. Атрибути има, дефинитивно. Да, зависи што сакаш да видиш, можеш слободно да го видиш таму и е достапно, меѓутоа јас сум човек што сака мрачни работи. Може би лошо звучи, меѓутоа еве самата асфиксија можам да ја наречам некој си мрачен проект што е мрачен, ама во позитивна конотација секако е. На крајот пораката што треба да се изнесе многу моќна и може би поради тоа ја добивам инспирацијата и Берлин ми прија може би повеќе. Драган, кажи ми, се случува да те стопираат, да речеме, службени полициски, не знам како изгледа тоа, бидејќи еве ти ја споменав Лили, таа живееше еден период извесен во Берлин и знаеше да каже, вистина дознав што значи да во случајот небитен во онаа комерцијална, да речеме, или мејнстрим сцена, дали е тоа музика, филм и така натаму, доживеав како вика ви го глорифицираат талентот, вика, едноставно вика со гитара застанав на улица, вика во Берлин, било каде застанував
го отвара, вика, ковчежето, вика, нели, ако сака некој да даде некаква донација за мојот, вика, перформанс, луѓе, вика, се собираа по 200-300 и не е, вика, тоа да само колку да ве слушнат една песна. Седат со вас, пиво ќе се нарачаат, блицки, вика, и ве гледат, ве следат, ве слушаат, ве конзумираат, вика, суштински. И најважно поддржуваат. И го поддржуваат. Знаела, вика, често пати некогаш да не бидат брутални можеби во намерите, ама полициски службеници да ве опоменат и се бара некаква дозвола. Тоа мене искрено не ми се случило тоа, да, и прв пат слушам дека бара некој дозвола, бидејќи со луѓето што сум се запознал до сега немале такво искуство, ali верувам дека има и дека треба некакви дозволи, примерно некои што се маркети за слободна уметност исто што ги има партиципација си плаќаш, нели што е искрено фер да платиш, меѓутоа за ова прв пат слушам, али верувам дека може, али не би, верувам и дека не биле груби во самите зборови. Да. Што ти одзема, а што ти даде Берлин? Искрено, како слобода, како сила, како друг можеби момент во тебе како откровение, а што можеби ти одзема, а што не можеби сега искрено кажано не се каеш? Па не се каам за ништо, можеби ми одзема тоа што не ја гледам фамилијата често, али на крајот од денот сум и во Македонија, сум и таму, можеби цело тоа го балансирам. Ми даде многу различни видици, многу нова енергија, многу нови пријатели, многу големи можности, така да ќе ги гледам убавите работи. Длабоки се, духовни се генерално? И духовни, да, и духовни, да, најмногу духовни. Реално. Прекрасно. Како и да е, често зборуваш за енергија, за моменти, чувство на впишани во талогот. Дали според тебе уметноста е повеќе пренос отколку создавање? И пренос и создавање. Да. Бидејќи она што го создаваме со многу голема љубов, со многу, пример јас кога создавам многу со љубов и со многу енергија вложувам во самото тоа и сметам дека тоа дело што ќе го добие, оној што ќе го добие, ќе ја прими, ќе ја почувствува таа енергија, така да тие две работи ми се некако воедно. Ако те прашам сега, во каква состојба се наоѓа животот на Драганчо Вој? Животот мој моментално се наоѓа во една интересна состојба каде што сум препон со идеи и затоа што говорејќи во уметноста, знам дека секој пат имало некој пат си правил и преседани и жртви, бидејќи знам дека си бил, да речеме, во сектор каде што се барало брзо, практично и да ја забавиш и заборавиш твојата лична уметност, за да импресионираш комерцијално. Може би се уште е тоа така, искрено. Вајде сум се навикнал да работам во таков еден хаос на работа, овој бара. За мене, меѓутоа, почнав да се ставам дека јас барам. Мојата душа дека бара да оствари некаква мисија што ќе треба да ја покаже на народ. Знаеш зашто ти го постави прашањето, бидејќи кога пред не повеќе од 6-7 месеци кога со Петар Киремичиев, кога говоревме на неговиот Фенеркаст, ќе го поздравам, говоревме за тоа дека нели човек кога трага длабоко под површината на животот, нели и суштинските работи ги бараме, нели како една наша конкретна можеби квинтесенција на мудрост или спојување со некој ќе го каже тоа, нели, во низ призма како Бог, креатор, универзум, како и да е. Значи тоа е една таа нели висока сила и свесност. Меѓутоа некој пат правиме некаква дискрепанца со дела и зборови. Например, сакаме да не останеме равнодушни, да кажеме, да удриме шамар на општеството, на површностите, а од друга страна некогаш сме присилени да направиме компромис дека мораме да заработиме и да работиме во на некаква мејнстрим сцена, комерцијална, да заработуваме за да опстоиме. И сега знаеме дека во општество треба некако да ги навигираш тие емоции, затоа те прашав во тој дел како се наоѓаш во животот и како, дали ти бидеска тешко да ги навигираш емоциите кога некој ќе ти даде таск работа, дека мораш да го завршиш нешто, а не е во твоја суштина на битост. Да, се навикнав на тоа, меѓутоа како што кажав претходно, почнав да се ставам и јас некогаш во прв план, да видам и моите потреби да се во прв план за разлика од претходно. И ти успеваат процесите? Па се трудам да ми успеат, да. Почнуваат да успеваат, меѓутоа за се треба време. Се уште има, мислам дека бараат слики, односно од тебе дела со кафето. Кажи ми, продолжуваш да ја гаиш таа уметност? Со кафето, да, моментално спремам изложба што е
мислам спремам, таа изложба е почната од 2019-та, инспирација од едно мое патување во Африка, во Кампала, Уганда. Таму мислам дека беше на Да, бев месец дена. месец дена прилика Да, на патување. и тоа патување исто ми отвори една таква голема, ми направи една голема креативна бура, каде што од тогаш ден денес уште ја спремам изложбата и уште не е завршена и ќе се вратам на претходниот муабет дека некои работи колку и да сакаме да ги направиме, едноставно не име времето и затоа можеби толку долг период се трае, да, се одолговлекува. И сега ти велиш дека Берлин сепак ќе ти биде можеби дестинација за следнава година, февруари, здраве Боже, можеби ќе се вратиш. Успеа да направиш конекции, да речеме ти тука со амбасадата си комуницирал меѓутоа таму со тамошни уметници да направите можеби заеднички дела и можеби... Да, пред неколку месеци исто бев на еден проект многу интересен кај што запознав уметници буквално од многу бранши и актери и сценографи, видеографи, фотографи, каде што буквално тој ден мислам дека запознав преку 30 креативци. Да, и некако сите сакаат да се работуваат, сите сакаат да твориме заедно, сите сакаат да правиме нешто што секој од нас ќе биде задоволен. И тоа е тоа што ми се свиѓа у Берлин, каде што сите луѓе сакаат да работат за разлика од кај нас. Е многу интересно што сите сакаат да работат и кога ќе дојде времето за работа, никој не сака да работи. Колку ти личи да знаеш вака гледајќи ги видеава твои не да ти личи, ти личи Берлин. Фала ти, стварно. Велиш дека здраве Боже сега си во релации за Шпанија. Па не знам, сакаш да можеби да му да не знам искрено за Шпанија, разговарав со еден мој пријател што веќе е таму, меѓутоа Берлин е Берлин. И Европа, како и да е. Европа, да. Може и кај нас ќе биде, не знам. Искрено, се надевам. Си се потрудил ова да го направиш кај нас после искуството? Па се уште не, меѓутоа сакав да започнам. Затоа што може да биде изненадување. Па ќе видиме, ја би сакал, искрено би сакал, меѓутоа верувам дека ќе го направам и кај нас. Овој проект практично не е проект што ќе биде само во Берлин, е проект за цел свет. Така да која е следна дестинација ќе видиме. Како не? Кажи ми само што е можеби следно како можеби некоја твоја изложба следна, затоа што знам минативе години дека имаше и патувачки доста и во Кавадарци, твоето Кавадарци родно. Дали ќе работиш на следна изложба што сакам да ја направам е поврзана со графичкиот дизајн, што значи она што ти е тебе матично нешто. Да, точно. Бидејќи немам направено самостојна изложба, сите тие се групни изложби што сум ги правел, меѓутоа самостојна со графички дизајн поврзана немам и би сакал да ја направам таа. И ќе биде една изложба која што е поврзана со длабоко, буквално од бебе до ден денес. Буквално ќе биде едно олицетворение, да. И тоа баш би сакал да видиме сведоци на такво нешто. Да, се надевам дека ќе биде оваа година. Прекрасно. И ќе биде се во ред, ќе видиме. А знаеш дека сум се прашувал графичкиот дизајн можеби како алатка, како дејност е во експанзија. Ама ово друго на пример е многу ретка прилика да се сретне. И сега колку може да се почитува денеска графичкиот дизајн низ призма на уметност, за разлика од ова што висни на тебе ти е. Мислам, ти имаш талок и со пием, да се честите црташ, мислам е тоа. Тоа е толку различно, е толку исто. Денес да, графичкиот дизајн е многу застапен. Сега меѓутоа она што го гледам јас кај графичките дизајнери, многу готови темплеити, многу Од таа причина те да, и некако графичкиот дизајн полека губи, според мене, ја губи таа уметност бидејќи секојдневно се копираат работи, секојдневно се имплементираат готови темплеити. И не знам како се задржува авторизацијата, пример да речеме за тие дела. Па ова не може никој да ти го земе. Ова не може, да, меѓутоа јас гледам во самиот графички дизајн да вметнам нешто рачно, што е пример мене на факултет ме учеле прво рачно да ги изработам дизајните, па после да ги преработам дигитално, што мене тоа исто ми е многу убав процес, бидејќи оставаш пак нешто свое, нешто рачно и добива една многу поголема тежина самиот проект. Имаш чувство, не би рекол можеби на инхибирање и страф, ама како ќе се движи генерално занаетот на графичка дејност? Немам страф ради тоа што покрај овие AI алатки се, ако знаеш како да ги имплементираш, да ти помогнат, се тука. Меѓутоа луѓето мислат дека ќе повеќето и од колеги имаат многу страф, меѓутоа јас искрено не го гледам така. Го гледам на еден поинаков начин кај што би можело да ми помогне, а не да ми ја земе работата. Јасно. Инаку сите
практично големи твои дела и кои што бе инспирирани со Талокот на кафе беа и добро поминаа на берлинската сцена. Планираш истото тоа да го следиш како рамка? Ќе продолжи, да, тоа ќе планирам да продолжи, ќе видиме до кај ќе иде, како ќе се развива, али се надевам ќе има некој апгрейд на самиот проект, да. Мислам ако во моментот не гледаат, дали рековме само што во Велес дека може да ја гледаат изложбата? И каде? Планирам во Велес да е следно, да, исто во Europe House, али уште немам точен датум. Супер. Да. Ми беше многу драго. Исто и мен. Многу убав момент беше ова што го доживеав секако каде успеа да ја пресликаш својата уметност. Искрено ќе ти го посакам и Шпанија, ќе ти ги посакам и други можеби делови географии, затоа што според мене мислам дека тоа е нешто што го прави кај тебе особено како куриозитет, што си единствен, ама шармираш со оваа цела уметност, така што ќе ти посакам убава 2026. Фала исто и јас.